Како што гледате, во принцип кампусот е многу чист и се прашуваме каква е оваа акција. Кога имаме чист кампус, зашто сме тука надвор? Па пораката е дека денеска, ако ние се грижиме само за нашиот двор, тоа не значи дека ќе имаме подобра клима или средина за живеење. Затоа што со секоја наша активност, било каде да сме, ако не сме одговорни, тогаш ние допринесуваме за овие климатски промени и сакаме да праќаме една порака заедно со професорите, со студентите денеска, дека свеста е еден од најважните чинители за овој глобален феномен, кој може денеска да се гледа од тука. Значи, ако долу имаме чист кампус, значи во нашиот двор, но ако погледнеме нагоре, гледаме дека смогот не обвива. И тоа не е резултат само на еден чинител, туку секој во својот двор треба да почисти, но исто така да допринесе, да помогне и на другите, затоа што влијаеме едни врз други. И ова нека биде една порака и до тие чинители, до самите нас, нашата свест, но исто така и во нашата активност, особено во научно-истражувачката дејност, во академијата, да поактивно се вклучиме во развивање на нови технологии, нови модели, за да се справиме со овој феномен кој навистина ни го ризикува квалитетот на животот и на идните поколенија.